Маријан Николовски, председател на Асоциацијата на пензиски друштва. Добро дојдовте во Телма интервју. Добар ден и на вас. Изминативе денови актуелна е темата за реформите во пензискиот систем, кои што веќе наголемо се најавуваат. Прашањето кое што верувам дека ги интересира сите вработени и идни пензионери е дали, ако останат во вториот столб, како што е сега пензискиот систем во Македонија, ќе земат пензии од кои нема да бидат задоволни. Прашањето за дебатите околу состојбите во пензискиот систем е позитивна работа, бидејќи пензискиот систем е една од работите што нас како општество не опфаќа сите вработени. Во однос на конкретното прашање дали некој би бил задоволен од сопствената пензија, јас мислам дека она што ги интересира граѓаните е дали јас воопшто по моето пензионирање ќе бидам задоволен од износот на пензијата кој што ќе го земам без разлика дали сум вклучен во системот по стариот модел со еден столб или сум се приклучил во текот на реформата во двостолбниот пензиски систем. И тука, за да го одговориме ова прашање, мора да им се образложи на граѓаните и тие треба добро да знаат од што зависи износот на идната пензија. Од што зависи тој износ, оглед дека сега тезите се дека 70 до 80% од лицата ќе бараат да се прифрлат во првиот столб затоа што нема да можат да стигнат ниту до минималната пензија. Износот на идната пензија зависи од два клучни фактора. Тоа е платата на која што биле пријавувани во текот на работниот век и колку е повисок тој износ, толку е повисок очекуваниот износ на пензијата. И второто е стажот кој што го оствариле во текот на работниот век, односно колку подолго работеле, толку ќе биде поголем стажот и поголем ќе биде очекуваниот износ на пензија. Нашиот пензиски систем е создаден на модел на правичност, што значи без разлика дали вие ќе бидете во едностолбниот систем или во двостолбен, доколку одработите полна работен век, околу 40 на години, редовно ги плаќате придонесите, редовно сте пријавен, би очекувале отприлика еднаква пензија и од стариот и од новиот систем. Проблемот кој што се јавува со минималните износи не зависи од системот. Тука генерално станува збор за лица кои што или се пријавувале на многу ниски основици, или имаат многу краток работен век, или го одработиле само минимумот од 15 години колку да остварат право на законска пензија. Кај нив проблемот е што пресметаната пензија ќе биде пониска од минималната и ќе треба да се усогласи, односно да се заокружи над тој износ до минималниот. Но тоа не значи дека доколку биле во едностолбниот систем би била поголема разликата. Сака да кажете дури да се направи реформа на едностолбен пензиски систем, проблемот со оние кои што најважното кое што треба сите како општество да го знаеме и претпоставуваме јавната дебата во таа насока, како да се мотивираат вработените да работат подолго и да се осигуруваат на повисоки основици, затоа што осигурувањето на минималец е лошо како за системот, бидејќи нема доволно средства за финансирање на тековните пензии, така и за идните пензии на тие вработени. Тука голема улога игра и сивата економија, па голем дел од вработените се пријавени на минималец, а платите останата ја добиваат во кеш. Да, и таа не влегува во пензиската основица. Она што се споменува како проблем е и недоволно оплодените средства кои што како приватни пензиски друштва ги имате направено на парите кои што ги имаме ние идните пензионери кај вас. Системот на вториот и третиот столб, капитално финансирано пензиско осигурување, е создаден во строго регулирани законски рамки. Не би се согласил дека остварениот принос не е соодветен, бидејќи ние за овој период имаме акумулирано во задолжителните пензиски фондови над 3 милиарди евра пари на граѓаните, од кои над 1 милиарда е принос од инвестиции. На долгорочен период, значи од основањето на системот до денес, приносот на годишно ниво е над 5%, што е солиден износ. Дури во нашиот систем се мери и дали приносот реален ја задржува куповната моќ. И тоа е над 2% во моментот, што значи дека парите на граѓаните не само што се задржуваат, туку и ја зголемуваат нивната куповна моќ.
она што е клучно е дека можеби не е изминат доволно долг период за членовите во вториот столб да го осетат ефектот од оплодувањето со над 5% на годишно ниво. Што значи тоа доволно долг период? Колку би требало? требало? Тоа значи дека колку подолго средствата се вложени и колку подолго на нив се пресметува тој принос, толку поголема ќе биде состојбата на пензиската сметка и соодветно пензијата. Значи најголемиот ефект ќе се почувствува по завршувањето на работниот век, изработување на 35 до 40 години и тогаш исплата на пензија. Во моментов трите пензиски друштва од вториот столб споменавте дека менаџираат околу 3,4 милиарди евра пари на 639 осигуреници, ако точно ги 639.000. Да, 639.000 осигуреници. Прашањето е дали зад најавите за реформа на пензискиот систем можеби се крие потребата да се земат овие 3,4 милиарди евра и да се спаси државниот фонд пензиски фонд кој години наназад се наоѓа во незавидна позиција финансиска. Би се вратил малку наназад да објаснам зошто воопшто беше воведен вториот столб, односно зошто се направи реформа на системот. Кога би можел да функционира самостојно ПИОМ, односно државниот фонд, ние најверојатно не би имале потреба од реформа. Но за да е тоа така, треба да има најмалку тројца вработени на еден пензионер. Ние долгорочно веќе сме далеку од тој сооднос. Се движиме околу 1,6-1,7 вработени на еден пензионер и бидејќи системот функционира на тековно финансирање, односно тие што работиме ги плаќаме предонесите, а тие што се во пензија се финансираат веднаш од тие пензии. Воведувањето на вториот столб имаше за цел дел од предонесот, вкупниот придонес е 18,8% од бруто платата, 6% да не се трошат тековно за исплата на пензии, туку да се чуваат на лични сметки на осигурениците, да се инвестираат, како што споменавме, на долг рок да се оплодат и кога ќе дојде на ред за исплата на пензии, оваа генерација која што е сега во втор столб, му се олеснила работата на државниот фонд, затоа што тој би исплаќал од прилика половина од износот на пензијата, а остатокот бил од вториот столб. Значи, првиот и вториот столб се дополнуваат, односно би си ја поделиле улогата за исплата на пензија. Под предпоставка дека еве ќе се вратиме во едностолбен систем, има ли случаи кои во таква ситуација би изгубиле, бидејќи сега парите им се земаат од втор столб, се префрлаат во првиот столб, ќе останат и без она веројатно можност тие пари после смртта на пензионерот да ги добијат, семејството да ги добие во оставинска постапка. Изборувал од аспект за кој тип на осигуреници, за кои членови предпоставките говорат дека е поповолно да се во двостолбниот систем. Она што го кажавте со наследството, тоа е една од главните придобивки на двостолбниот систем, бидејќи парите на индивидуалните сметки се личен имот на осигурениците и тие се наследни. Во случај на, не дај Боже, предвремена смрт на осигуреникот, тука се прави компарација дали е посоодветно да се исплати семејна пензија, дали се исполнети условите, дали има членови на семејството кои што исполнуваат право на семејна пензија и заштитата е поголема бидејќи да нема такви членови, тогаш заштедените средства се исплаќаат во оставинска постапка, како и било кој друг имот кој го имал починатиот пред да почине. Но тоа во едностолбен систем не би било. Во едностолбниот систем функционира само семејната пензија. Доколку нема наследници кои што остваруваат право на семејна пензија, тогаш не би имало принцип на наследување. Значи, да се вратам на прашањето, новиот систем е добар за младите осигуреници, кои што во моментот на првото вработување веднаш се вклучиле во двостолбниот систем и целиот свој век ќе го поминат во двостолбен систем, затоа што ќе има доволно период за оплодување на тие средства, како што кажавме. Има ли такви кои инсистираат еве да бидат во вториот столб? Сите нови вработени, доколку се помлади од 40 години на денот на првото вработување, се вклучуваат во вториот столб.
оние кои што се повозрасни остануваат во стариот систем. И тука повторно има државата направено заштитен механизам за да има еднаквост на пензиите. Дополнително би ги спомнал и лицата кои што од било која причина за малку не оствариле 15 години минимален стаж за остварување на право на пензија, тие во новиот систем по навршување на 65 години ќе може да ги користат средствата од вториот столб. Во државата имаме институции, агенции кои што каде вработените земаат поголеми, повисоки плати од она што е просечна плата. Има вработени кои што имаат бенефициран стаж. Како е за нив? Бидејќи кажав на почетокот, висината на пензијата од вториот столб е директно поврзана со износот на платите. Истото важи и за лицата кои што се осигурани на поголеми износи, значи даваат поголем придонес моментално во системот преку своите придонеси. Тие по пензионирањето ќе имаат можност за поповолен износ на пензија, затоа што за разлика од првиот столб, во вториот столб нема ограничување на максималниот износ на пензија. Дали сте вклучени во разговорите кои што се прават на државно ниво во однос на реформите на пензискиот систем и кусо, дали какви реформи реално ни се потребни во овој момент? Ние како индустрија сме во постојана комуникација со Агенцијата за супервизија на капитално финансирано пензиско осигурување МАПАС. Со колегите имаме професионален однос и ги дискутираме сите прашања кои што се поврзани со работењето на вториот и третиот столб. Во однос на сегашните дебати околу системски решенија за промени во пензискиот систем, до моментов не сме вклучени, но очекуваме како асоциација да бидеме поканети во моментот кога ќе има конкретни предлози на решенија за дискусија, затоа што сметаме дека и со нашето искуство можеме да помогнеме за подобри решенија, а плюс и ние имаме законска обврска пред нашите членови, сите оние 640.000 кои што ги споминавме, да се грижиме за нивните права. Кои се реформите што можеби треба да се спроведат? Тука се споменува и мултифондовите, од друга страна дел од експертите па ви забележуваат, бидејќи парите кои што вие ги добивате од државниот фонд потоа се инвестираат во обврзници, практично со државни пари работи целиот овој сектор. Мултифондовите се реформа која што веќе има изработена предлог закон за нејзино воведување. Ние бевме вклучени во незе и ја очекуваме бидејќи сметаме дека со незе ќе се зголеми ефикасноста на управувањето со средствата во вториот столб. Накратко би објаснил што значат мултифондовите. Тоа значи дека секој осигуреник во зависност од неговата возраст ќе има тип на портфолио кој што му одговара на тој дел од работниот век. Помладите ќе имаат портфолија кои што ќе се вложуваат поагресивно и ќе можат да остварат поголем принос. Така, но со потенцијал за поголем принос. Средовечните постепено ќе се балансира портфолиото и пред остварувањето на право на старосна пензија ќе се оди на конзервативно портфолио за да се зачува вредноста на тоа што е собрано низ годините. Од аспект на реформи сметам дека за нас најповолно би било како индустрија, она што го споменавте и вие, намалување на сивата економија, за да се зголеми бројот на вработени кои што плаќаат и да се зголеми соодносот спрема пензионерите кои што користат пензија, како и да се зголеми износот кој што се уплаќа и во државниот и во приватните фондови. И куса само се споменуваат Унгарија и Полска како држави каде што има едностолбен систем. Какви се примерите од другите европски земји? Тие држави се земаат за пример бидејќи се соодветни примери на тоа дека од двостолбен систем се направила модификација кон враќање во едностолбиот систем на еден или друг начин. Она што е клучно и што треба да се нагласи, промената на системот, односно враќањето назад, не е доказ дека долгорочно се решени предизвиците во тие системи. Клучното е соодносот помеѓу работени и пензионери. Од друга страна имаме системи во нашето обкружување како што се бугарскиот и хрватскиот модел, кои што веќе преминаа на систем на мултифондови и со тоа ја придвижуваат напред реформата на двостолбниот систем. Маријан Николовски, ви благодарам за ова интервју. Ви благодарам.